Ракометарите на Охрид на пријателски меч вечерва го совладаа Прилеп во Билјанини Извори со резултат од 34:24. Утре охридските гладиатори ќе одиграат пријателски меч со екипата на Куманово, исто така во Билјанини Извори со почеток од 14 часот. Екипите од Втората футсал лига преку заедничко соопштение бараат од Министерството за спорт да добиваат субвенции. Повеќе за ова можете да прочитате на нашиот портал Спортска мрежа. Пелистер на пријателски меч го совлада второлигашот Охрид со 5:0. Тарасенко постигна хетрик за Пелистер, а по еден гол постигнаа Фернандињо и Стојановски. Вардар одигра нерешено 0:0 со Чаквар од Унгарија, а пак шампионот Струга Трим Лум загуби во Анталија со 1:2 од тимот на Михаловци. Вечерва футсал репрезентацијата на Македонија загуби од актуелниот европски првак Португалија со 1:5 во квалификациите за Европското првенство. Натпреварот се играше во Скопје. Второлигашот Новаци на пријателски меч со 7:0 славеше над младинците на Пелистер. Благој Стојчев постигна четири гола, а по еден гол постигнаа Стефан Јовановски, Бобан Здравевски и Андреј Ристевски. Гледавте една минута спортски вести на Спортска мрежа.